Иако животот ни задава понекогаш тешки удари, мојата денешна соговорничка е вистински примар како можеме да бидеме и ведри, и позитивни, и насмеани, да го гледаме убавото во луѓето, убавото во нештата. Автор, ТВ позната водителка, естраден уметник, мотивационен говорник Јулија Мацијевска, добро утро до вас и драго ми е што конечно во живо ве запознав. Благодарам ви, Сера, навистина и мене ми е драго што еве имам ваква можност со млади луѓе да соработувам, да го кажам она што денеска, нели, зашто сум овдека. И ти благодарам за прекрасната најава. Да, задоволство ми е навистина, затоа што јас и од дета ве следам и многу генерации ве гледаат на медиумите. Пораснавме на некој начин со вас, па и по возрастните генерации. Иако темата ни е тажна, секогаш сте весела и кога дојдовте тука да се поздравиме, ведра, насмејана, прекрасна, значи како ја црпите таа енергија. Анна е вашата љубов, вашата непреболена болка. Вашата Ани, како што вие сакате да ја кажете, љубов за сите, тоа ќе не биде всушност и темата, нели, за она што ќе зборуваме. Многу теми можам со вас да зборувам, но толку ми е кратко времето, не можам да се фокусирам што попрво да кажам. Ќе спомнаме изложбата, затоа што ќе биде на 16. септември. Љубов за сите. Ќе спомнеме се поред. Да. Јас мислам, имам поголема трема од вас. Да. Немај да имаш трема, затоа што ми постави многу прашања и за да можам да одговорам на се, а времето сепак нели не е кратко. Ме праша како успевам. Успевам со моките на љубовта, успевам со свесноста дека животот е бесконечен, дека смрт не постои, дека ние само како енергија се трансформираме, дека ова тело е моментално, е носечко за овој живот овдека што го живееме во оваа трета димензија, а всушност ние сме бесконечни. Но за да се свати тоа, пред се треба да се има големо знаење, голема свесност, затоа што јас го допрев најголемото дно како мајка, која што го изгубила своето едно, единствено чедо. Поминавме низ тешка голгота. Ан беше и е голема македонска уметница. Значи, Македонија може да се гордее што Ан беше дел од уметноста. Голема сликарка која што не само во Македонија, надвор од границите на Македонија, надвор, значи во светот, ја представуваше Македонија со своите вонвременски дела. Помина една тешка голгота во борба со канцерот, кога во најтешкиот период кога беше ковидот. Некои велат луѓето, всушност сите ние така сме научени кога ќе замине некој дека сме изгубиле некаква битка. И навистина нема зборови за тоа како да се опише губитокот на животот овде, но бидејќи јас знам дека ништо не се губи, јас навистина кога Ан замина, јас го молев Бога да не замине таа, да заминам јас, зашто мајката не се жали себе си, него жали својот живот. Мајката живее за своето дете, но кога тоа не се случи, потоа едноставно кога ќе изгубиш се во животот, која ќе изгубиш целта во животот, губејќи го своето дете во овој тродимензионален свет, немаш ништо друго на ум, освен да те нема и тебе. Но бидејќи јас сум чист канал, извор божествен, во конекција со божественото, сватив дека моја задача е, и добивајќи ги пораките од Ан, дека јас морам да се дигнам, да се кренам и да ја продолжам мисијата која што бевме заеднички ја започнале. И додека постојам во оваа димензија, додека ми е даден животот како таков од Бога, да го одам животот достоинствено и да ја зборувам вистината за мојот жив ангел небесен Ан. Значи, јас кога зборувам, еве, просто не може да немаш насмевка кога збориш за живот, кога зборувам дека Ан е жива. Затоа сите мајки кои што своите деца ги поистоветуваат со смрт тие што изгубиле деца, или некој близок, кога вие
кога вие зборувате за губиток кој веќе не постои, кога не верувате во оно што е напишано и во Библијата, во вечниот живот, тогаш е нормално вие да еманирате тага, да еманирате нешто што е болка и така да го живеете животот во црнило, во темнина, дека ништо не постои. Но нашите ангели кои што се на небото, тие сакаат да бидеме она што сме биле. Ан живо ми пренесе пораки, поготово со овие два алманаха, дека всушност требам да го славам животот. Да ја славам нејзе од онаа димензија, од оваа тука што беше, затоа што таа е жива. И буквално има што да порача и од оваа и од другата димензија. Просторот на телевизија е мал, за да јас можам да ги кажам моите искуства со мојот жив ангел небесен Ан. Но еве јас, за да не должам и да не ме кратите, кој е поводот за нашето денешно видување? Поводот е манифестацијата љубов за сите, која што овој пат за роденденот на Ан на 16 септември се случува во Струмица. Значи, јас досега одржав, откако таа замина, 6 манифестации во Скопје, во Битола, во Кавадарци, во Тузла, сега на рете Струмица, секаде каде што Ан имаше свои самостојни изложби, значи луѓето ме повикуваат и се случува не само изложба на нејзините дела кои што ги остави позади себе, се случува буквално една манифестација која што јас ја нареков љубов за сите. Тоа беше реченица со која што Анги завршуваше нејзините постови на Фејс. И така, кога излезе првиот алманах «Љубов за сите», тоа беше по повод 40 дена од заминувањето на... Еве, јас морам сега да го кажам целосно нејзиното име и презиме, Андријана Мацијев, нашата голема уметница. Значи, сликарка, графичар, бидејќи таа заврши на факултетот за ликовни уметности. Се случи за 40 дена во издание на Графопром Битола под раководство на Гордана Такец, која што кога почна да ми стасуваат мене песни за Ан, едноставно јас почна да ги објавувам на Фејс и така ги преживеав тие 40 дена. Тоа беа пораки, буквално пораки, зборувања. Да речем, овој првиот навистина е малку потажен од луѓето кои што се чувствуваа со нас. Но овој вториот, «Љубов за сите», кој што го изедов лани во книгоиздателство на Икона, невероватни пораки во кои што, значи, веќе моето барање свесност да разговарам со мојот жив ангел. Јас со нејзе имам конекција на разно разни начини, но ова е еден од тие начини, кога само што ќе помислиш или ќе си во болка, јас веднаш добивав порака во вид на песна или проза од луѓе. Тоа се луѓе кои што Ан не ја познавале во живо. Ова се книги не за смртта, ова се книги за животот.